благодарност до актуелниот градоначалник Шилегов и пронешниот градоначалник Коневски што дојдоа на ова соочување. Разговараме за Скопје и неговите населби, меѓутоа и она што се случува во градот, неминувно е да почнеме со загадувањето и што всушност мереа мерните станици во последните денови. Скопје има среќа и скопјани само кога е убаво времето или ќе дува ветар, но за жал тоа не се случува многу често. Па градоначалниче Шилегов, која е клучната мерка која сте ја превзеле за да ги заштитите вашите сограѓани од загадувањето? Па да се извинам на почеток, ама вака поставеното прашање плицира дека постои мерка што може да го реши проблемот. Па клучна, ако сте превзеле, неколку веројатно сметате дека е важно. Именно, баш заради тоа што велите клучна, загадувањето како проблем не можете да го третирате на еден таргет и да барате клучно место со цел да го надминете. Загадувањето како проблем бара лепеза на мерки на сите предизвикувачи на загадување. Од затоплувањето на домовите, од индустријата, од градежништвото, од сообраќајот. Затоа, ако таргетираме дека треба да се превземе една мерка кога е загадувањето во прашање, тоа е многу лош и погрешен пристап и тој пристап нема да не доведе до успех. Имаше мораме превентивни мерки што ги превзедува некои ваши колеги, како во Кавадарци и Куманово? Кои што се од краткотраен карактер, неколку часовен и не го решаваат проблемот, туку само може да наведат на погрешен начин за можност за решавање. Градот Скопје во изминатава година, откако што сум јас градоначалник, имајќи во предвид ова што го кажав, дека загадувањето е предизвикано од неколку посериозни избори, за сите има превземено соодветни лепези на мерки. Од, ако сакате, засилен инспекциски надзор, веќе го реконсолидираме секторот на градскиот инспекторат, нешто кој јас дојдов имавме само два инспектори. Сега е персонализиран, изречени се преку повеќе од 250 казни, што на индустријски капацитети, што на несоодветни градежни објекти, кај што се преземаат градежни активности. Изречени се дури на оджаци на капацитети, колко што е, например, местото кај што е сместено Македонски шуми, во теке постапка за завод за рехабилитација, во теке постапка за изрекување на санкција на Житолукс. Значи, таков тип на заседен инспекцијски надзор, кој што порано... Да, за ова имаме посебно прашање, во односно детектирање и мапирање. Да, порано го немаше, да речам, во нашиот град. Воведуваме или се воведува систем на рестрикција на сообраќај во загадени денови, кога е и во теке законскиот текст во кој што партиципираше и токму градот Скопје во собранието, знаат и граѓаните веројатно. Да, имате низ мерки кои ги предвидувате и ќе ги разговараме секоја посебно. Одам по главните таргети како причинители на загадување. И градот Скопје го основа акционерското друштво Градски енергетски системи со цел да градот Скопје биде активен во улогата во енергетската политика на нашиот град, затоа што пасивната позиција која што има градот и градската администрација во однос на затоплувањето како еден од најголемите причинители на домовите е недозволиво. Во тек е постапка, односно поднесено е барање пред регулаторната комисија за оваа фирма да стане носител на лиценца за гасификација на нашиот град. Ова ќе го разговараме секој ден. И во тек е постапка на легализација на топловодната мрежа, нешто што до сега не било. Ние го поднесовме барањето како град до владата на Република Македонија да ни биде дадена на управување топловодната мрежа со цел да направиме развој во делови од градот кај што не е развиена. Да, крајната цел е да преку гасификацијата преклучиме повеќе значи, домови. Гледав што се случувало во времето на вашето владење. Вие бевте градоначалник на аеродром, соработувавте со Коце Трајановски. И загадување имаше и тогаш. Мерните станици покажува загаденост. Што всушност мислите дека не прави сега Шилегов, а вие сте правиле и може да го направи. И еве видовме дека тој нема превентивни мерки како некои градоначалници, колку што сеќавам Коце Трајановски воведуваше такви прскање некои превентивни мерки. Прво
сакам да се согласам со фактот дека загадувањето не може да се реши одеднаш. Инстант решение не постои за овој проблем. Овој проблем е долгорочен и преку долгорочни мерки само можеме овој проблем да го решиме. Ние имавме како тогашна власт на локално ниво, имавме превземено низа мерки за решавање на овој проблем, меѓутоа тогашната опозиција, сегашната власт не критикуваше во поглед на тоа дека ништо не правиме и дека може на многу побрз начин да се реши овој проблем со загадувањето, меѓутоа денеска сосема спротивно се говори. Јас ќе кажам дека ние како влада, тоест владата, минатата влада и локалната самоуправа ги набави мерните станици кои што реално ни дадува можност да видиме по како е загаденоста на воздухот во Македонија. Е разбудија и свеста кај граѓаните. Да се дискутира на ова прашање, како што може да видите денеска голем дел од тие мерни станици не работат. Кои се причините? Граѓаните сами нека заклучат. Се воведе прскање на булеварите со калциум-магнезиум ацетат. Тоа е средство кое што се користи во Лондон по улиците. Целта е да гасовите кои што ги испуштат автомобилите да се залепат за асфалтот, за да граѓаните не ги дишат тие честици. Денеска тоа не се прави. Така да такви активности градот Скопје нема. Посадени се во последните неколку години повеќе од 250.000 дрва во градот Скопје. Зборам каде? Во градот Скопје. Колку? Ќе ми дозволите ли да се... 250.000 дрва во Скопје. Добро, вие ќе кажете колку па вие посадите. Окей, добро. Ќе ви дам можност. Како што кажав, во делот на гасификацијата, на клиничкиот центар, кој што беше еден од најголемите загадувачи во централното градско подрачје, од загревање на нафта, премина во загревање на газ, со тоа и значително се намали загаденоста во тој дел во централното градско подрачје. Железара, која што беше едно од најголемите загадувачи во време то на владење на кој градоначалник Коце Трајановски и владата на ВМРО ДПМН набави филтри на оджаците. Така да, тоа беа мерки, исто така субвенции за пелети, градот Скопје делеше за сите оние кои што... Тоа сега и го продолжи. Да, тоа се продолжи и за поздравување. Таа мерка, така да, практично ние отпочнавме со решавање на овој проблем и постојано велевме дека потребно е време за овој проблем да се реши. Од другата страна, опозицијата тогаш тврдеше дека ќе го реши прекурно за многу брзо време тоа, а ветува дека ќе се гасифицира градот Скопје. Вие гледате дека помина година од гасификацијата нема ништо. Ја сум сигурен и убеден дека до истекот на мандатот на господинот Петр Шилегов нема шанси да има гасификација во Скопје. Сигурен сум и убеден сум во тоа. Тука ќе застанеме за да можеме овие работи што ги кажавте да го прашаме. Во поглед на мерките кои што ги спроведовме ние, се набавиа 320 автобуси. Да, тоа ми е посебна тема и тоа ќе го дискутираме. Шилегов, мерните станици не работат, а гасификацијата не е реализирана како ветување и колку дрва вие посадивте? Ок, сега прво, да не искочиме сега да се обвинуваме, меѓутоа заради доследноста. 250.000 дрва се сериозна бројка. Ако мислите на цветови и на грмувчиња, тоа не е растение. Не е растение во смисол на зазеленување на град Скопје. Јас кога зборувам за дрва, зборувам за високо квалитетни, повеќе годишни дрва, кои што кога ќе ги засадите, веднаш влегуваат во екосистемот. Стапчиња, колку што е моја во Пенкало, што во она, што беше засадија својата иднина или како, веќе го викавте, па таму милиони слушавме дрва дека се засадени, не можете да ги броите за вегетација, затоа што 99% од тие не успеваат. Значи, да зборуваме дека во минатото... Колку вие такви садници, како што вие сметате, во текот на оваа година, 8300 садници се засадени на територија на град Скопје. Колку паркови направивте? Од која сте на вод? Само момент. Пред да влеземе во суштината на проблемот со загадувањето, урбанизмот, за кој што и оригинално, да речам, може би тука сме дојдени, да не заборавиме.
дека беше уништен дрворедот на булевар Јена, сегашен булевар Климент Охридски. Прекрасен дрворед, исечен, сега е таму асфалт. Беше уништен паркот карши старата железничка станица, кај што е една од барокните згради, не знам која од агенциите е сега таму сместена. Беше уништен паркот на плоштадот, кај што Сашо Мјалко си го правеше хотелот. Валјда овој другиот е на брат му, не знам до него што е. Значи, во јадрото на градот Скопје, во центарот, во малиот ринг беа уништени, беше уништено сериозно зеленило. Дрворедот на Илинденска е целосно уништен. При тоа дрвата што се засадени во корпи и за тоа 10 години се со истата висина. Бидејќи не може таму да има дрворед, не знам дали ги имате приметено, јас тоа го знам или го дознав од кога станам градоначалник, бидејќи има инсталации подземни, не може да ги засадат дрвата и тоа, тие дрва што се сега на Илинденска, глумат дека се дрва, бидејќи се засадени во саксија, а саксијата е покриена со земја. Колку вие паркови на крајата, сега, например, веќе ке влизаме и во делот на урбанизам, например, Карши ГТЦ, зашто не застапувате да се направи парк, а не да се изградат висококатници на местото на Лопаца? Во овој момент, во градот Скопје се гради паркот кај Дауд Паши Намам, она локација една во големи нема колку паркот Жена Борец што е пред градскиот трговски центар, сместен меѓу Дауд Паши Нама, Македонска филхармонија и опера и балет. И тоа е во завршна фаза веќе да речам и таму се сада да речам преку 500 дрва во овој момент. Може би да е помала бројката, не ме фаќете за збор. И во рамките на соработката на проектот на градот Скопје со UNDP за зелени кровови, на 20 декември се отварат понудите за првиот зелен кров кој што градот Скопје го финансира. Наша обврска е да финансираме дело тоа што го води UNDP како проект за првиот зелен кров кој што ќе го направиме на градскиот дело што би требало да го знаете дека за жал град Скопје не е институцијата која што ги носи деталните урбанистички планови и не е институцијата која што предвидува или не предвидува градби на микросредини како што е паркингот Карши Гранд Хотел. Тоа може, значи сега и Куќе Трајановски опрашам, истото ќе ми го каже. Не, сега ви кажувам, не е нити мој избор тоа да речам, нити јас лично да кажам застапувам некој таков избор. Таму имаме затекната состојба на некаква дуб кој што е донесен, кој што ние го ревидираме како таков, бидејќи има она што јас успеав да го наметнам во текот на оваа година е дека една алатка која што градот ја има со цел да стави какви такви рамки во урбаното дивење се регулацијските планови. Тоа ќе оди со урбанизмот, меѓутоа Коневски, ајде да завршиме ова со зеленилото, велат во ваше време се градело во центарот, нема паркови, продолжува да се гради и сега. Не продолжува се гради, се извинувам. Немаме во центарот градба од... Најавена е градба. Видете, прво, учеството на градот Скопје во изготвувањето на овие детални планови, точно дека градот Скопје не учествува, меѓутоа дава согласност на овие детални планови. Ние своевремено имавме координација во град Скопје, предпоставаме дека сега има, минимум еднаш во месецот. И нормално политиките на развој на градот Скопје може да ги координира градоначалникот на градот Скопје. Ако некаде смета дека не треба да има градба и дека таа градба би била против интересот на развојот на градот, на граѓаните, може во координација со градоначалникот да не дозволи такво нешто со тоа што нема да му издаде согласност за одреден детален урбанистички план. Може. И обично бидејќи се работи за градоначалници кои што се од иста политичка партија, тие можат заеднички јазик многу лесно да најдат. Така да мислам дека во тој поглед може да има влијание сегашниот градоначалник на градот Скопје, затоа што сите негови соработници, градоначалници се од неговата политичка партија, неголемиот дел, посебно во оние атрактивни градски подрачја како што се центар, аеродром, Карпош, така да мислам може да влие доколку има желба. Што се однесува до урбанизацијата, до градбите во градот Скопје, генералниот урбанистички план точно утврдува на кои места може да се гради, на кои не може да се гради. Така да, согласно тој генерален урбанистички план, се носат деталните урбанистички планови.
Ако еден детален урбанистички план не е во согласно со тој генерален план, не може на место каде што, сакам да кажам, на место каде што во генералниот план е предвидена градба, е градежна зона, градоначалникот на одредена општина да предвиди парк на тоа место. Тоа би било воспротивно со генералниот урбанистички план, а има закон на град Скопје каде што вели дека не е дозволено такво нешто, знае градоначалникот. Така да, тоа е реалноста. Ние на местата каде што изготвувавме детални урбанистички планови, каде што се предвидуваа градби своевремено, тоа го дозволуваше генералниот урбанистички план. И ние на тие места не можевме паркови да предвидиме. Само што тогаш бевме јавно критикувани и предпоставам дека тогаш ни самите градоначалници сега што се не беа свесни и не знаеа, не познава постапката каква е и дека едноставно не може спротивно на генерален урбанистички план да се донесе детален урбанистички план. Може. Тогаш вие можете да го смените деталниот урбанистички план Карши така, Гутаца? Само малку да за една за да една работа која што дозволов дека господинот Коневски или не ја знае или можеби ја прескокнува. Добро. Кога градот носи генерален урбанистички план, предвидува кои се зони за градба, кои се зони за не знам какви дејности, не знам какви има и лесна индустрија и времено сместување и хотели и тој тип на активности, меѓутоа тоа не значи дека на оваа зона се треба да е зграда. Тоа е број 1. Поведението ваше беше дека на оваа зона треба да е се зграда. Утврдено... И тоа го имаме само малку, и тоа го имаме во стар аеродром, најтипичен пример. Само малку. Моментот кој што свесно бил прескокнуван, јас сум убеден во тоа дека е свесно прескокнуван. Во генералниот урбанистички план, кога ќе ви каже дека на оваа зона треба да градите, предвидува, меѓу другото, и колка број на жители може да живеат во таа зона предвидена за градба. Од не знам кои причини, порано, во текот на предходните градски и општински администрации, градот Скопје, иако бројката предвидена за живење на таа зона била надмината, давал согласности на таквите дупови. Па знаете и сега, ако вие сте се држеле до тоа што го предвидувал, се извинувам, ако вие сте се држеле до тоа што го предвидувал генералниот урбанистички план и имате квантитет на жители кои што можат да живеат во дадена зона на градот Скопје, остатокот без оглед што може да ви биде предвиден за градба, вие слободно може да го сместите во D1 зона. D1 е, за градачите по-објасно, зеленило. Зеленилото е компатибилно со било која друга зона. Значи, не можете од зеленило да правите градба, ама од градба може да правите зеленило. Добро, Конев, сте ги прескокнале да цифрите. Да сте ги прескокнале цифрите, а се продолжиле да градите. Да, прво, и делови од Скопје неповратно ги имаме загубено. Би сакал да кажам дека ова што говори градоначалникот, верувам дека ви треба уште време за да ги проучите подобро овие работи. Не е така, ќе ви кажам одма. Вие имате подпишано согласност на таков детален план во ваше време. Што ги надминува бројот на жители, вие сте дале согласност. Сега да ви кажам за кој план? Сте дале согласност? За кој? За трета македонска бригада, Хелеснина. За тој детален план имате дадено согласност, усвоен на Советот на Општина Аеродром, нови, не знам колку таму, 500 станови. А надминат е бројот на жители. За место кое што... Ако е така како што вие што зборите, тогаш не би имале можност и нема да сте дале согласност. Така да не е баш така, дека се надминала, дека бројката не може да се надмини, дека предходно се правило тоа, сега не се прави. Не се прави. Во однос на компатибилните содржини, знаете колку може компатибилни содржини да има процентуално согласно деталниот урбанистички план? Најмалку 40%. Најмногу 40%. Најмногу 40%. За зеленило е... Нема цензус. Значи, за зеленило нема цензус. Најмногу 40%. Господин Коневски, за зеленило нема цензус. Јас зборам за компатибилна содржина. Ама... Зеленилото не спаѓа во компатибилна содржина. Така прав... да сме живи и здрави. Значи, немојте да межате значи, прво кој... Ако на овој дел е предвидено градба, тоа не значи дека све треба да е градба. Хумано би било да ставите малку и зеленило. Јас тоа ви го кажам. Требало да живеат 5000 луѓе, вие сте направили гради за 15000 луѓе. Сега ќе ви кажам за стар аеродром. Пошто вие стар аеродром го спомнавте, како е рак рана, да кажеме, на градбите во општината која што јас ја водам. Не, рак рана на Скопје, дел од контрибутот за загадениот воздух со кој што почнавме емисијата, е тоа таквото урбанизирање. Сега ќе ви кажам, знаете ли дека стар аеродром е план кој што за прв пат во, да кажам, во Скопје,
предвидува 30% зеленило. Вие донесовте закон, кога дојдовте на власт, дека деталните урбанистички планови мора да бидат со минимум 20% зеленило, така? И го промовиравте тоа како некоја иновација, како кузне што да се прави. Знаете дека тој план е донесен 2011 година и предвидува 30% зеленило да има? Па баш и не се гледа се. Не знам како ги бројте вие. Пабелам, ние имаме очигледно различна перцепција. Планот е донесен од советници на СДСР. Како е донесен тој план? И тој план у 2011 година е донесен заеднички со СДС. Значи, советниците на СДСР и на ВМРО заедно го донесо план. Крена на рака едните и другите за тој план? Затоа што граѓаните кои што живеа во тој дел на обштината, во субстандардни услови, го бара од двете политички партии тоа. Меѓутоа, Коневски, факт е дека зградите од ПП плюс 6 станаа згради ПП плюс 9 ката. Токму, две третини од овие згради се со нова маркица од ваше време. Зошто? Токму, значи, тие згради добија поголема катно за 3 спрата по барање на жителите. И тој план го усвоивме во Советот едногласно со подршка на СДСМ и на ВМРО. Жители да го бараат од политичките партии. Е супер. И сега што правиме со овој што ни бара да има 60 ката кај Холидин? Собственикот бара. И сега треба му даеме 60 катница. Психологијата е малку лоша. Ние го усвоивме тој план заеднички, како што кажав, заради тоа што да им излеземе во пресред на жителите. Истовремено се договоривме дека потребно е да се направи инфраструктура за тој дел на општината. Таа инфраструктура се знае кој треба да ја прави. 40% или од комуналиите ги зима општината, 60% идат средствата во градот Скопје. Ние како општина изградивме тогаш секундарна мрежа, пристапни улици, сите тие неопходни работи кои што и реално се законска наша обврска. Тоа да го направиме. Градот Скопје требаше да направи таму примарна нова примарна мрежа. Направена ли е и дали се усвоила? Што значи примарна мрежа да се направи? Е, полека сакам да нека се доизрази, па после тоа веројатно ќе им објасните на граѓаните на аеродром зашто вода нема до пред некој месец во високи дали дали немате да разјаснат? Немаат вода заради тоа што бил градоначалник Ивица Коневски не обезбедил инфраструктура или немаат вода затоа што не се усогласени општината со град Скопје? Затоа што или град Скопје требало да донесе мрежа. Во лудилото на таквото планирање и имплементирање на деталните урбанистички планови и да, леснотијата со која шесте ката стануиле 9, леснотијата со што, која што места кај што биле предвидени за 5000 жители живеат 15000 жители, не ја пратила соодветна политика нити на општината, нити на градот во тоа време. И инфраструктурата која што таму, знаете како, кога правите генерален урбанистички план, тоа го прават паметни луѓе кои што учеле школа за тоа. Нити јас, нити господин Коневски, нити моите предходници, нити неговите предходници, не сме луѓе што сме вични во таквото планирање. Таму градот предвидел постојање на определена инфраструктура. Таква и таква предвидена во генерален урбанистички план. И заради таквата инфраструктура било предвидено живеат 5000 луѓе. Одеднаш на некој му текнало, затоа што некој барал, му ставил уште триката горе и сега луѓето немаат. Струја, канализацијата е несоодветна, стамдувањето со електрична енергија е несоодветно, заради тоа што се излегло надвор од планираното. Само да прашам, колку 40 милиони евра за комунали заради овие градби ќе добија градот и колку градот всушност има обврска да инвестира за инфраструктура, а колку затоа што граѓаните може би немаат инфраструктура, меѓутоа треба да го лоцираме виновникот. Од кој 40 милиони евра? Од парите што се изградени зградите во аеродром, дали добива... Делбата е 60% за градот Скопје, 40% за општината. Кои се обврските за тие 6 милиони дека треба градот да направи инфраструктура? Има инфраструктура што треба да изгради градот, има инфраструктура која што треба да ја изгради, да изгради општината. Не можна е да се изгради таа инфраструктура сега? Станува прескапа за комуналите за кои се земени, затоа што е несоодветно развивана, барем и не само таму, во сериозни делови од Скопје, несоодветно е развивана инфраструктурата или на постојната инфраструктура што била со помал габарит и капацитет, се доставени, да речам, жители, згради, објекти, како сакате. Тоа, како процес, многу е поедноставно да го правите паралелно со развојот на областа, отколку да го постојната состојба која што никој не ја ни предвидел, нити ја репарирал, нити изготвил тамо канализација, нити изработил тамо водовод, нити не знам си што и сега на изградени објекти од целата инсталација одново да ја правите,
Тоа е многу поскапа и потешка и подолготрајна работа како процес. Ако паралелно додека било гринфилд, додека било да речам условно кажано зелено и се развивала таа инфраструктура и се спојувала, проблемите такви ќе ги немаме. Ние се извинувам, делот проектите што ја ги наследи под како сериозно нерешени, беше кружниот тек на последна 24-ка на кај Припор, пред да го затвориме, затоа што не било предвидено во тоа, таму има една ФИ-600-ка цевка која што носи вода во високите зони на аеродром, која што постојано пукала, била проблеми, е дел од причините заради кои што во високите зони на аеродром немаше вода. Ние ја заменивме. Може би малку го одолговлечивме процесот, меѓутоа барем знам дека водоснабдувањето таму ќе биде континуирано и без некакви прекини. Тоа нешто требало да иде паралелно со развој на тој дел од општината аеродром. Тоа нешто, за жал, нити било планирано, нити јас начекав проекти во градот за да може да се изведат тие работи. Зошто парцелата така, црква би еден е всушност населба во населба и зошто нема развена инфраструктура? Бегањето од одговорност да се решат проблемите на граѓаните, мислам дека не е никакво образложение. И она што го говореше до сега градоначалникот, 90% не е така. Дали него не уште не ја нема совладана оваа материја или нешто друго. Прво, водовод, зашто немало вода во високите зони. Прво, ниеден објект не може да биде пуштен во потреба без согласност на водовод. Кога се гради водоводната мрежа, се гради да ги исполни целосните капацитети на населбата. Водовод нема законско право, ниту не постои теоретска можност да пушти вода, да даде согласност на изградена мрежа која што не ги исполнува капацитетите и таа зграда да биде пуштена во употреба. Прво, законски водовод не работи така. Тоа треба градоначалникот да го знае. Водовод не работеше баш законски, но тоа е друга тема. Штом се зградите пуштени во употреба, тоа значи дека водовод дал согласност. И сега нема вода. И водовод ја превземал мрежата. Немањето вода во одредени делови на општината или дали е тоа заради замена на некои стари цевки, дали е тоа заради дефекти, тоа исклучиво е во надлежност на водовата, не на општината. Ние како општина добиваме средства за изградба на мрежа водоводна, на мрежа канализациона, на улици, меѓутоа тоа све иде во согласност со водовод. Меѓутоа вие тогаш не сте били согласени со град Скопје да ја замени цевката како што тоа го прави сега. Ние сме били согласени со град Скопје и тоа у принцип го прават инвеститорите. Ако инвеститорот ја гради зградата за да ја пушти во употреба, треба да добие согласно со водовод дека таа зграда има, за таа зграда има изградена инфраструктура за да може непречено таа зграда да функционира. И зашо немаат водовод? Сите заради дефектите кои што се случуваат и ден денес се случуваат дефекти. Ајде да не заглавиме нема само на една парцела, само да ве прашам. Не зборам за една парцела, зборам за генерално како функционираат општините и како функционира водовод. Така да обвинувањата дека вода нема заради тоа што многу се изградени згради, а мрежата не е сменета, тоа не може, воопшто не држи, заради тоа што водовод нема теоретски шанси да пушти некоја зграда во употреба, ако за таа зграда не е изградена соодветна инфраструктура. Така функционира водо, така функционира градот. Иако, за жал, не е тука Марин, меѓутоа факт е дека бесот на граѓаните на аеродром продолжи затоа што неговите ветувања во однос на аеродром го продолжи тоа што го почна Ливица. Градбите, сечењето на дрвата, парцелата кај мајчин дом, и сето она што во неговата програма беше дека нема да го направи, тој всушност го направи. Вие не сте му адвокат, иако сте адвокат по професија. Меѓутоа, ако зборуваме за една политика на СДСМ и едни ветувања на СДСМ, зошто се случи тоа токму во таа општина? И дали вие можете како градоначалник да влијаете на такво нешто? Ако политиката на СДСМ не била во тој контекст и ветувањето? Јас колку што знам се без императивните желба нити потреба да го бранам Златко Марин, станува збор за две згради. Едната кај Тобако тука кај што се двои и втората е Мајчин дом. Едната, колку што јас сум запознат, постапката за издавање на градешна дозвола била започната пред доаѓањето на Златко Марин за градоначалник, а втората е затекната состојба во детален урбанистички план, собственост приватна на како земја и немате механизам како да ја стопирате
формално правно неговото право да реализира, обект, кој што таму во моментот кога се стекнал со собственост на таа земја бил зацртан и бил активен деталниот урбанистички план. Меѓутоа, велиш дека тоа нема се гради. Значи, јас сега ви кажувам фактичката состојба каква е. Се обидов и јас како градоначалник формално немам ингеренции никакви. Да, знам дека немате меѓутоа. Да, тоа се обидов да посредувам помеѓу инвеститорот и општината со цел да се изнајде можеби некакво посоодветно решение на посоодветно место. За жал, во тој обид не се успее, таму тој објект кој што бил зацртан на дуп донесен, колку што ми е мене познато, во полноќни сати, можеби грешам, се извинувам. А протестите или незадоволството на граѓаните го предводеа советниците поранешни кои што го изгласа дупот за да таму има објект, меѓутоа тоа не е ништо во оправдување или можеби алиби за да се продолжи со урбаното дивење во нашиот град. Јас она што успеав да го направам во текот на оваа година е градот да донесе повеќе од 34 регулацијски планови. Регулацијскиот план што порано градот не го употребувал или не доволно го употребувал како соодветна алатка за урбанистичкото планирање, е меѓуфаза помеѓу деталниот урбанистички план и генералниот урбанистички план, каде што она што сте го предвиделе како град во генералниот урбанистички план малку подетално го разработувате и на некој начин ги врзувате рацете на општината, што е тоа што може да го предвиди во детални урбанистички. Можете ли да му ги врзате рацете на Марини, зошто не му ги врзувате? Тоа се активни детални урбанистички планови кои што биле на сила за делови од аеродром, градот веќе има донесено регулацијски планови за делови од Газибаба, за делови од центар. Или да му ги врзате рацете на Сашо Богданович за делови, кога станува за делови од центар, за делови од Карпош, градот веќе донесе детални урбанистички планови, регулацијски планови со кои што ќе го ограничиме, не ќе го невозможиме, меѓутоа ќе го ограничиме на извесен начин правото на општините така да ги носат деталните урбанистички планови како што баш се зборуваме за идните планови. Как им теке. Така, морам да се вратам нова со Мајчин дом, да. Коневски бевте нападнати од тогашната опозиција и факт е дека вие не се откажувавте од градбата на зградите кај Мајчин дом. Поставено беше прашањето дури и на Уставен суд за некои делови и градби исто така. Поставено беше прашањето на Уставен суд во поглед на тоа дали деталниот урбанистички план е донесен законски, заради тоа што тогашната опозиција, сегашната власт, не обвинуваше дека на шверцески начин сме го донеле планот, дека бил незаконски и ред други работи, дека ќе одговараме. Тоа у 12 на полно? Да, дека у 12 на полно. Тоа така знам јас, не знам, може грешам. Само едно ме интересира, господин Коневски. Добро, може би, не, јас реков. Ако може да се доискажам само. Зошто побогу не цртате зграда на тој ќош? Еве, вие бевте градоначалник. Зошто побогу не цртате зграда? Дозволете ми да се доискажам. А, така. Ние, не знам дали ќе вас во емисија или на 24 вести имавме една дебата, каде што јас кажав од кои причини тука сметам дека е потребно да се гради и дека... Да, тука имавте дебата дека, со советниците. Таа градежна парцела е купена уште во 2000-та година и тоа беше приватно земјиште, дека собственикот можеше тоа земјиште да си го загради, дека не беше воопшто парк, како што некој сагаше да го прикаже тоа. Тогашниот, да кажам, кандидат за градоначалник не убедуваше дека нема да дозволи таму градба, дека ќе има зеленило и дека ќе направи све што може таму објектот да не се изгради. И неголемиот дел од, да кажам, поддршката што ја доби, заради тоа ветување. Што се случи после тоа? Парцелата во времето кога Златко Марин е градоначалник и господинот Петре Шилегов, парцелата преку хипотека ја активира банката и станува комерцијална банка собственик на таа парцела. Таа парцела е купена во времето кога Златко Марин е градоначалник од банката за 2 милиони евра. А градоначалникот не убедуваше дека парцелата нема да дозволи да се гради, ќе претвори во зеленило, ќе направи парк, ќе го експроприира земјиштето. За општи народ на 2 милиони евра се, да кажам, средства кои што може да се ги дозволи. Ако сте оставиле пари во касата? Во касата имаше повеќе од 4,5 милиони евра. Со 2 милиони можеше да ја купи таа парцела, да го исполни ветувањето пред граѓаните, да изгради парк еден на тоа место, да остане таа парцела во собственост на државата, затоа што
реално од банката за тие, за таа сума на средства овој сегашниот инвеститор го има купено земјиштето. Вие тоа не можевте да го направите во ваш мандат затоа што имаше собственик. Имаше собственик и тој собственик да сакаше да гради, немаше намера да го прода земјиштето. Како се смени гарнитурата политичка, собственикот очигледно сметал дека ќе биде спречуван во реализација на тој инвестициски план и го препуштил земјиштето на банката. Обштината и Златко Марин може да го откупат тоа земјиште, да го претворат во парк, затоа што нивното ветување беше во таа насока. Тоа не го направи во рекордно време и издаде одобрение за градот. Така да тие не останаа доследни на она што го зборија пред избори. Јас тоа што го зборев пред избори не давав лажни ветувања, ја кажував реалната состојба дека таму и во генералното урбанистички план е предвидено таму градба. Во Гренадот уште долги година назад дозволен. Па како тогаш е земјиштето продадено транспорт и врски на инде инвеститор ако не било таму предвидена градба? Тоа е како градежно земјиште продадено. Океј. Може? Да, може. Само на кусот затоа што имам и други прашања за Маркус Урбанизм. Да, малку ми личеше, јас се извинувам, како мали жокица замишля дека некој треба да го реши проблемот што го има направено. Што требало да направи општина аеродром заради проблемот што го направил Ивица Конески свое време. Како некој да се мисли одебетувањето? Е, сега. Значи, добро, ако има средства, да купи Ивица Конески. По дефиниција, секое приватно, па макар било и градежно земјиште е земјиште што се наоѓа во градежен район, тука се согласуваме, така? Не мора да значи дека треба да биде наставна маркица. Значи, вие, без оглед што би имало приватен собственик на градежното земјиште, не сте морале да му ја зацртате маркицата за таа зграда. Кога сте ја зацртале, сте му ја зголемиле само вредноста. Ден денеска има, да речем, во делови даредом, вие ги знаете и подобро од мене, кај шо моментов е парк, има приватно градежно земјиште, собственост или кособственост, каде што еден од собствениците е инвеститорот на зградата на Мајчиндом. Тоа го знаете, нели? Ама вие некој не, работи не го знаете. Чекайте сега. Ама ќе заглавиме на аеродром, јас имам други прашања. Вие не навлековте на аеродром. Меѓутоа, ако некој е собственик на приватно градежно земјиште, општината не е должна да му црта маркица. Тука сакам да расчистиме. Скопјани го знаат. Кога се цртала маркицата, Конески вели гласале за таа маркица и се да се не само малку. Значи, збориме за старо. Второ, Скопјани сите го знаат, оној Зитка и Сити Мол. Шо е меѓу Трент и не знам како се вика другиот капиш. Има Ковак. Тоа напред е приватно градежно земјиште. По ваша логика тука што треба му даеме облакодер да направи? По кој основ е приватно? Дали е продадено? Не знам, не е битно. Со денационализација. Значи не битно е. Многу е битно. Не битно е. Приватно градежно земјиште. Во оваа држава градежното земјиште секогаш било државно и после по различни начини станувало во приватни раци или денационализација. Добро, само кусувам одговорите, имам друго прашање, зашто парк Маркица? Е сега само една дилема да расчистам. По генералниот урбанистички план предвидува дека на оваа зона ќе се изведат објекти градежни. И тоа е градежна зона и таму има згради години на назад, ама не значи дека се во таа зона треба да биде. Се треба да биде зграда. Затоа велам дека тоа глупот не го предвидува. Само да ви кажам, паралелата со аеродром многу наликува на паралелата со земјиштето кај Holiday Inn, така што и во... И таму во времето на ВМРО-ДПМНЕ, ШЕСЕ катници се уцртани во плановите. Во ваше време ќе се реализира, а тие се гледа што направили, што правили. Само да ве прашам и за друго. Сакам да го видиме прилогот на мојот колега Петар Дого во однос на тоа зошто Скопје се гуши и кои се мерки треба да се превземат, а не се превземени и што всушност го прави овој град да биде меѓу првите градови најзагадени во Европа. Македонија, ние сме Швајцарија. Сега ние почнавме еден чекор напред и тоа. Надлежните и граѓаните ја продолжуваат меѓусебната војна на зборови, а граѓаните и понатаму се гушат во смогот. Старите автомобили, грејењето на дрва и на се што може да гори е причина за отровниот воздух кој го дишат граѓаните, сметаат надлежните. Жителите пак ги фотографираат фабричките оджаци како црни точки и жаришта, ги маркираат загадувачите и ги обвинуваат надлежните за пасивност и безидејност. Светската здравствена организација повторно со црни статистики. Скопје, Битола и Тетово се 3 од 10-те најзагадени градови во светот. Итни мерки нема, властите субвенционираат грејење на пелети и електрични тротинети и точаци, а во меѓувреме праќаат инспектори и даваат препораки. Сериозно го засиливме, ја засиливме службата на инспекцискиот надзор кој што имаме. Имаме малку отпор од вработените, тоа ви кажувам, бидејќи комуналните редари и комуналните инспектори биле малку на поинакви навики работни
навигнати. Оваше и Зеленчук е едно од решенијата на власта за спас од последиците на загадениот воздух. Се препорачува зимање на храна која што содржи антиоксиданси, заради тоа што е тоа овој материја која што има позитивен ефект, најмногу го има во зеленчукот и во овошето. Владата објави дека борбата со аерозагадувањето е нивен стратешки приоритет и одвои 1,5 милион евра од буџетот кој тежи 3,7 милиарди, со кој треба да направи магичен пресврт и да обезбеди здрава животна средина и чист воздух. За невладините оваа сума е само капка во океанот. Од владата неодамна ветија дека за две години ќе го преполоват аерозагадувањето. Представија амбициозен план со десетина мерки, но без ниту една временска рамка кога тие ќе бидат спроведени. Во понеделникот организираа и донаторска конференција, но дополнителни средства од буџетот не одвоија. Сезоната на аерозагадувањето е во пол нек, дел од мерните станици за квалитетот на воздухот со месеци се вон функција и не го регистрираат нивото на отровни честици во воздухот. Оние кои работат пак покажуваат поразителни количества на PM честици во воздухот. Станиците се повеќе од дотраени и се во функција веќе 15 години. Владата допрва ќе се подготвува за нивна замена. Надлежните одговорно тврдат, мерките кои ги преземале досега вродиле со плод. Мерките кои што ги преземаме се, мислам дека секојдневно видливи, иако целосно се сложуваме со сите граѓани на Република Македонија дека состојбата е таква каква што е. Од друга страна пак, граѓаните на социјалните мрежи гневни и малобројни на неколкуте протести кои се одржаа досега. Се вративме на темата загадување, неколку близ прашања. Шилегов, во однос на автобусите, не имавме прилог дека какви се автобуси се употребуваат. Кажав и во најавата, извадени се од музеот на ЈСП Армониките за да се обраќаат. 40 автобуси или повеќе од 20, потоа утврдивме, се без гуми. А оние што стојат на паркингот без гуми дури се користат и како резервни делови. Зошто на Скопје му се случи и на граѓаните да се возат во ретро автобуси? И да ги нема воопшто. Значи, прво, вака, начинот на кој што замената флотилата на јавното сообраќајно предпријатие е најпогрешниот начин на свет. Значи, тие ги менувате перманентно. Не ги менувате одеднаш. Одеднаш, ако ги смените, одеднаш ќе ви колабират, што е нешто што... Мегутоа се релативно нови, 7 години, мислам, нека се или 9. Што нешто што сега не случува. Вториот момент, што е многу битен, набавени се тогаш околу 220 кинески, овие двокатните... 320. И околу 80 украински. 300 значи, вкупно. Околу 300 вкупно, така. Двата договора за набавка на автобуси не предвидуваат сервис одржување и резервни делови. А фабриката што ги има произведено автобусите во Украина веќе не постои, така што нема од кого да ги набавите резервните делови и заради тоа што не се барало сервисирање и резервни делови на овие автобуси. Вие не можевте тендер да распишете за тоа? Сега не постои фабриката. Зборувам за кинеските. А кинеските се во постапка, да речам, има перманентна постапка на резервни делови, ама додека ги донесете од Кина, така што тие не се, да речам, предмет на... Па добро, ако само... предвид дека се 80 украински, а повеќето се кинески... Од друга страна, за кинеските, баш заради недостатокот на сервисот и на резервните делови, дел од нив се користени делови од автобуси за да се попри друг автобус. И веројатно ако сте биле на плацот бидејќи се слушаат денеска, до сега не ни дозволува, денеска ни дозволува дека може. Значи да има автобуси од кои што моторите се извадени, менјачите се извадени, значи затоа што немало делови, зборувам за состојба што ние сме затекнале. Затоа едно од првите работи што ја направив и јас со новото раководство на јавното сообраќајно предпријатие започнатата постапка за набавка на ќе продолжиме со ова да го прашам и Коневски зошто претходната власт градска набавила 300 автобуси и дали е неможно да се набават резервни делови за украинските и кинеските автобуси. Јас се распрашав, велат дека во кинеските автобуси постојат германски мотори, во украинските исто така постојат делови кои што не се украински, туку се од други места и слично. Прво, кажав ја и пред малку, дека една од мерките против загадувањето беше набавката на повеќе од 300 автобуси. Дизел, Евро 4. Евро 4? Дизел. Точно. Так. Меѓутоа, споредбено и... со старите автобуси Евро 0, мора да признаеме, и пред 9 години од Евро 4 повисок стандард немаше. Пред 9 години. Така да, со тек на време, стандардите се подигаат во однос на
на имаше на газ, имаше нископодни. Како и да е, возниот парк на град Скопје целосно се промени. И се промени во интерес и на животната средина и во интерес на граѓаните. Ние имаме сега една локална самоуправа која што видете, они не се способни еден тендер да распишат една година е како е начело градоначалникот ја води го води градот, да распише еден тендер за набавка на резервни делови. И тие автобуси што се Евро 4 се чуваат во погонот на јавното предпријатие за собраке, а на сметка на тие автобуси граѓаните им пуштаме армоники кои што дополнително го загадуваат воздухот и ги оставаат на сред пат. Да, се разсипува да неколку пати имавме такви. Граѓаните во своето работно место. Така да образложението дека биле тие украински, дека фабриката не работела, тоа мислам дека се смешни образложенија и дека не се реални. Состојбата... Секоја фирма може, што се занимава со автомобилска индустрија, може да учествува на тој тендер и тие резервни делови да ги замени. Шилигов не беа набавени мислам... ниту гумите 6 месеци кои беа тендерот беше распишан некаде во еден да речеме септември. Она што јас го знам, да, беше поништен по тоа исклучени на за 100 гуми не се испорачени 292, значи ниту тоа само... не е набавено, зошто ни гуми не може да се набават. Сега, значи малку 6 автобуси во моментов и во четврток, значи тоа утре ќе бидат добавени само 6 автобуси не се во сообраќај заради немање на гуми. Поред мојата информација 27. 6. Остатокот од тоа што го гледате на плацот се автобуси кои што се уништени во минатото заради недостаток на резервни делови. А зошто значи, не можеше да се набави? Се извинувам, значи постапката била завршена во септември, па е поништена и се повторува. Сега тие делови не од Законот за јавни набавки морате да ги почитувате. Не можете сега да набавите преку трупа гуми, па утре некој да натераме да отиде затвор. Мислам, тука не е во ред. Заради волја на вестината, 40-тината автобуси од тие 300 кои се набавени, кои што стојат, се затекнати такви какви што се. Значи, не е прашањето и таму имате неисплатливост на нивна поправка. И не случајно ние влегуваме во обнова на 40. Вие ке купите тендери, со новиот тендер 40 тендери, нови тендери за резервни делови за одржување на тие автобуси во минатото или немало, или биле сосема погрешни, па морало од здрави автобуси да се расипуваат од 16 панорамски, само 4 се во употреба. Другите 12 во јавното сообраќајно предпријатие ги користат за резервни делови за постојните автобуси, затоа што е така речи невозможно за автобусите кои што се купени без оглед сега дали вам тоа ви личи дека се приказни или невистини, невозможно е за автобусите кои што ги имаме купено на тендер кој што ајде нема да го крстам никако, да не бидам и лошо разбиран, не биле обезбедени резервни делови и сервис. Постои ли фирма што може да ги смени? Апсолутно не постои, тоа е главниот проблем. Ке истражиме, постои не постои, јас морам да ме прекијанам заради... Одржувањето на возниот парк е едно од клучните работи. Кола за вас која купувате ви интересира каков сервис има. Градот која купил не го интересира. Ние новинарите ги истражиме дали е тоа можно. Пауза за реклами и продолжуваме со вториот дел од оваа дебата. Продолжуваме, при крај сме со оваа дебата, најмногу заглавивме на урбанизмот, небитно се паркинзите, вие кажавте дека ќе ги покачите цените на паркинзите за доколку постои големо загадување тој ден, излегува дека сите мерки што ги превземете се на штета на граѓаните. Ние треба да платиме поскап паркинг, граѓаните да бидат обележени со Давидови звезди ако возат полошо возило за тоа што немаат пари да си купат поскапо. Би сакал до крај коректно да ја поставите тезата на паркинзите во Скопје, односно одлуката на Советот на град Скопје за можност на градоначалникот да ја поскапи цената во денови кога е акутно загадувањето, ја прати мерка на бесплатен автобуски превоз. Тоа е нешто што се направи во времето на кој се трајаме. Значи, во времето тоа, јас колку што знам, немаше денови на... Имаше денови. Или еднаше, небитно. Сега сакам да кажам, значи, не е дека само се поскапува паркингот, се поскапува времено паркингот, за сметка на тоа поскапување, градот нуди на своите граѓани алтернатива на бесплатен... Со автобусите кои ги разговаравме до сега и кои што може на пола па да не остават. А кои што, јас се извинувам, Жане, меѓутоа не можете да ги наследите или сте ги наследили, не можете за една година да ги замените. Зошто Давидови звезди на автомобилите на луѓето? Давидови звезди е затоа што
Да речам, во 2013 година во Скопје се регистрирани 113, во 2009 година се регистрирани 113 илјади возила, во моментов има 169. Преку 77% од возилата кои што се увезени како половни возила во Република Македонија се дизел возила со пониски еколошки стандарди. Тие во фаза или во зоната на ефтиниот популизам кога живеевме и кога се пропагираше дека треба да овозможиме на граѓаните да возат ефтини автомобили, кога некој предупредуваше дека може да дојде до ваква катастрофа каква што е, беа увезени во тој период. Значи во периодот од 2009 до 2016. Ке му дадам можност на Коневски на така да одговори, ве молам, мораме дело... пократки да бидеме. Да. Сами сте сведоци дека оваа влада гледа што повеќе да собере средства од џебот на граѓаните, а од друга страна не се нуди некој алтернативно решение. Алтернативното решение е да се возат во старите автобуси кои што на сред пат ги остават граѓаните. Мислам дека не е во ред. Во ред е да се воведе ваква мерка, меѓутоа кога граѓаните ќе имаат реална алтернативна можност да стигнат на своето работно место, навремено да стигнат на своето работно место, да имаат достојни услови за во јавниот сообраќај, заради тоа што за тоа си плаќаат карта. Така да мислам дека оваа мерка не е популарна и на штета на граѓаните. Во однос на... Нема популарна мерка во борбата со загадувањето. Јас политички ризик, ако мене ме прашате... Само кога сме кај паркинзите, да. Апропо ова што најавија Филипче дека ќе разговара со вас, за да се поефтини најавената цена за паркинг на лекарите од клинички центар? Значи, градот управува со... Ке попуштите ли доколку Филипче ве замоли? Вака, мора да го кажам чисто за да не биде некакво недоразбирање. Градот управува со паркирањето во клинички центар 7-8 години на назад. За 670 паркинг места своевремено биле издадени преку 1500 месечни карти по цена од 350 денари. Во сите места каде што паркирањето го организира градски паркинг Скопје, месечната предплатна карта за било кој граѓанин и сакате дел од државна администрација што работи по министерство кој што гравитираат е 800.000 денара. Ние не направивме ништо друго, освен што ја усогласивме таа цена со... Тоа што ќе преговарате со Филипче, има шанси да се намали таа цена или не? Бидејќи имаше реакција, градот Скопје, меѓу другото, со министерот Филипче ќе разговараме, клинички центар да си го превземе, ако сака паркингот, имајќи во предвид дека ние, како град Скопје, во изминатава година, помогнавме и во инфраструктурата, и во зеленилото, и во чистотата, и во пополнувањето значи, на дупката. Значи, тие да управуваат со клиничкиот паркинг? Ние, нити е мојата намера, нити е желба да речам, нити во таа цена има некаков профит кој што градски паркинг може да го реализира, меѓутоа мора да ги штитиме интересите и на градски паркинг Скопје не може да дозволиме да продуцира загуби. Воколку клинички центар или Министерство за здравство смета дека можат на подобар и поинаков начин да го изорганизираат тоа, а ние, меѓу другото, планираме таму да ставиме две монтажни гаражи и да го зголемиме капацитетот за околу 300 до 350 паркинг места, тоа се извинувам, не може да иде Коневски, на товар на градски паркинг. Доколку бевте вие на местото на Шелегов, што ќе ви беше приоритетно, дали пробивање на улици, нова инфраструктура во градот, или... Приоритет според мене заградувањето... на градот е покрај загадувањето, кое што е број еден приоритет. Мислам дека хигиената е многу значајна. И моментално, јас искрено не сум задоволен како градот Скопје, обштините во градот Скопје се соочуваат или го решаваат овој проблем. Мислам дека хигиената е на многу лошо ниво и не знам од кој причини тоа е така, ќе каже повеќе градоначалникот. Сметам дека потребно е да се направи целосно нова инфраструктура во делот на влезовите и излезите од општините према центарот на градот, заради тоа што градот Скопје собира од општините комунали 60% од средствата преку конкретно во аеродром. Можам да кажам дека само за делот на стари аеродром собрани се повеќе десетици милиони евра од градот Скопје, а во делот на изградба на примарна нова мрежа, нови улици кои што ќе значат проток нов на автомобили, заради тоа што таму се населени голем број на граѓани, потребно е постоечките граѓани да не го чувствуваат тоа. Затоа и комуналиите се плаќаат во општината и во градот. Потребно е нова
нови улици да се направат, да се пробијат нови улици, нови излези, влезови. Мислам дека тоа се проблеми со кои што треба да се соочи. Зошто тоа не е направено? Па еве, ја би го прашал Ивица Конески зошто тоа не е направено. Од страна на градот. Се извинувам. Во кампањата 2009-2013 заедно со претходниот градоначалник на град Скопје, 8 години, ветува мост кај Керамидница и пробивање на булеварот Аслан, така? За овие избори ветувавме. Да, конкретно за, значи, за конкретната работа, кога јас дојдов за градоначалник, немаше едно папирче. И се од тендер за проектирање, од проектирање до тендер за изведба. Колку нови улици вие пробивте? Сега само малку. Имате ли готови проекти во? Не. Ниеден проект немате готов? Не затекнав совршено ниеден, освен за Есенинова. Освен за Есенинова. А за пробивање на освен за Есенинова. Железничка до Влада, сообраќајницата подземно, нема готов проект? Не. Како нема, кога градот Скопје го распишува времето на Коце Трановски, тој тендер? Не, значи сега ја го поништи заради што? Не може. Да не навлегува. Значи само сакам да кажам. А ако мислите дека треба да ја градим инфраструктурата како што вие сте ја граделе, па Општина Аеродром е единствена во моментов Општина Аеродром кај што имате сервисно среде булевар. Сервисно среде булевар, тоа го знаат луѓето што живеат. За Трета македонска бригада. За Трета македонска бригада. Значи видете, ајде Маринке го викнеме следниот пат за. Сега зборувам, не, ама зборуваме што биле приоритети. Зошто хигиената не е на ниво како што било во нивно време ве велите? Вака, јас во тој сегмент сериозно не можам да се сложам, бидејќи можеме ние само да зборуваме за фоскули дека е хигиената прљава или не прљава. Ја ги знам бројките за колку е зголемено депонирањето, подигањето на комуналниот отпад и колку е зголемено, тоа може да го проверите во Дрисла. Бидејќи таму зборуваме за очигледни работи, дали 300, се чисти улиците, дали 300, се шетате по улиците. Шетам по улиците и ќе повикаме после емисијава секојдневно, ако сакате, не баш секојден, ама после емисијава можеме да се прошетаме и заедно. Да споредам? По улиците кои што ги одржува градот Скопје. Шилегов, останува да се видите и да прошетите по улиците, заедно. Кои што видите, за крај имаме едно прашање до вас. Со тоа што само да се разбереме. Немаме време, се извинувам. Да, меѓутоа чисто за да не остане до крај недокажано. За да изработите, а градот веќе во моментов работи два нови булевара. Не знам дали ви е познато, дали не. Добро, тоа за некој друг емисија ќе остане Коневски. Не, бидејќи беше кажано дека не работиме значи, на инфраструктура. Значи работите нови проекти. Два нови булевара во Скопје не се градени од 1963 година навака. Тоа сакам многу Коневски, така да го... Коневски, како ги коментирате состојбите во ВМРО ДПМН? Оно што се случи со исклучувањето на Мијалков и Тодоров во страна на Мицковски, неговата политика, оно што се случува со претениците кои што се исправени пред тоа, дали ќе добијат казна или ќе гласаат за уставни промени? Искрено мене ме загрижуваат тие работи и не сум поборник за исклучување, сепак јас сум поборник за обединување, за спотување, така да во таа насока сите тие исклучувања, да кажам, од партија оставки кои што изминатиот период следе од претставот на Унија на млади и Унија на жени, мене лично не ми се допаѓаат. Не ми се допаѓа ни лошиот рейтинг, можам да кажам, три пати помалиот рейтинг на претставот на партијата во однос на самата партија. Значи, партијата е јака, силна, има капацитет. Сметам дека, за да се подобри сето тоа, потребно е да се обединиме, да се сплотиме и да му дадеме шанса на постојачкиот претставател за претставателските избори да сите заедно изволуваме на победа, затоа што позади себе имаме една влада која што многу ветуваше, а реално многу малку или воопшто не се реализира од она што е ветено и мислам дека тоа ни е на нас шанса една да убедливо победиме во наредниот период во зборам во поглед на претставителските избори кои што очекуваме да бидат некаде март-април 2000. Тоа му е шанса на Мицковски, ако изгуби, ќе го менувате? Мислам дека не треба сега да дискутираме за менување, треба да се сплотиме, да му дадеме шанса да се победи. Јас позитивно гледам на работите, јас се надевам дека тој ќе смогне сили, ќе направи напор да ги обедини сите оние неистомисленици, сите оние кои што, да кажам, може би на него лично не му се допаѓаат, меѓутоа имаат значајна улога во самата партија и сите заедно ќе извојуваме победа во интерес пред се на Македонија, во интерес на
и на партијата. Шилегов, се извинувам што малце украдов време за да го прашам Коневски и за партијата. Ви благодарам многу што бевте на оваа дебата. Заглавивме најмногу на прашањата за урбанизам, што покажува дека очигледно треба многу уште да се дискутира. Оригинално поканата за емисијата беше за урбанизам. Да, и тоа беше она што благодарам на можноста. Да, Скопје е тема која што непрестанува. Да, неисцрпна. Очигледно факт е дека и ние новинарите реагираме ад хок некогаш. Ако е загадување, тоа нормално дека ние во фокусот. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер со програмите на Телма.